Неколку дена пред да го дадете својот глас на изборите кои имаат важност на референдум, сакам да ве подсетам на една едноставна математика за тоа колку битола е важна во програмата реално. Само двата големи проекти, кои се веќе започнати, а кои од корен ќе го променат начинот на живот на битолчани, во секоја смисла, заедно достигнуваат сума од речиси 84 милиони евра. Со користење на топлинската енергија од рек Битола, со реконструкција на топлинските системи, изградба на магистрален топлински вод од рек до градот Битола, како и модернизирање на постојната примарна и секундарна топлинска мрежа, ќе се овозможи дел од енергијата што се произведува во рек Битола да се користи за грејање на домакинствата, јавните објекти и индустријските капацитети. Дел од оваа топлинска енергија може да се користи за затоплување на земјоделските површини, за оранжериско производство во Пелагонија, со што ќе се создадат можности за нови инвестиции и вработување. Проектот е вреден 47 милиони евра и средствата се веќе обезбедени со посебен закон донесен во Собранието. Веќе се спроведуваат и проектите за развој на гасоводниот систем во Македонија. Веќе почната изградбата на магистралниот гасовод Кавадарци Битола. Со оваа делница, која е со должина од 92 километри, природниот газ стигнува до граѓаните, но и до индустријските зони и стопанственици во Кавадарци, Прилеп и Битола. Завршувањето на делницата, вредна 36,4 милиони евра, се очекува кон крајот на 2019 година. Ако на овие, вкупно 84 милиони евра вредни проекти за Битола, ги додадеме и 10 милиони евра за двата влеза во Битола, 13 милиони евра за спортскиот комплекс, 10 милиони евра за интериерот на клиничка болница, 20 милиони евра за пругата Битола-Кременица, 10 милиони евра за експресниот магистрален пат Битола-Меджитлија, 2,5 милиони евра за патиштата Битола-Демихисар, 6 милиони евра за патот Битола-Буково, 2 милиони евра за офицерски дом, речи си 1 милиони евра вложување во култура, 2 милиони евра за обнова на планарски дом Копанки и проширување и осветлување на скијачките патеки. И уште многу за реконструкција на училишта, нови градинки, училишни спортски сали, игралишта, баскет терен, фитнес зони и така натаму. Значи, од дури 61 директен проект во Битола, имаме вкупни вложувања од над 160 милиони евра. Ова значи дека Битола е и останува број 1 во програмата реално, за која сите заедно во недела ќе го закрижиме бројот 1 за стабилна и просперитетна држава.